Имам посебно задоволство што денеска ни е гостин министерот за диаспора. И посебно задоволство што го потпишавме овој договор со кој се обврзуваме како локална самоуправа да назначиме посебно лице, односно да имаме своја канцеларија со комплетна техничка опременост, која што ќе комуницира со нашата диаспора, односно со сите граѓани од општина Карпош кои што живеат надвор од Република Македонија, во смисла за решавање на нивни проблеми овде во, не само во општината, туку и секаде во администрацијата. На таков начин сакаме да им олесниме комуникацијата со земјата матица, но во исто време кога ќе доаѓаат овде на одмор или да не посетат во Македонија, да не ги губат деновите по нашите административни лавиринти, туку напротив, се претходно што имаат потреба во најголем дел да биде завршено или да бидат точно упатени каде треба одредена работа да ја завршат, за да повеќе време имаат да се видат со своите роднини, со своите пријатели, евентуално и да направат некој одмор. И навистина посебно ми е задоволство што можеме да дадеме свој придонес како локална самоуправа во оваа одлична идеја што ја има министерот за диаспора. Овие функционални канцеларии за диаспора се осмислени да имаат посредничка улога, што подразбира посредничка, како прво поврзување на централната власт со локалната власт и невладините организации, се со цел да и се излезе на пресрет на потребите на нашата диаспора. Исто така се предвидени помош, забрзување на постапки при спорни предмети и прашања од нашата диаспора. И на крај, во соработка со Министерството за информатичко општество и администрација, вработениот определен во општина Карпош ќе има тесна соработка со вработениот на ова министерство за информатичко општество и администрација, каде што ќе се олесни постапката за електронски услуги. Во веб страницата на владата, uslugi.gov.mk, каде што имаме повеќе од 80, 90 електронски услуги, каде што за време на нивниот престој во татковината, наша диаспора ќе има можност и електронски да им се помага, да им се даде асистенција. Значи, првично ќе биде центар или канцеларија за информирање и насока на нашата диаспора. Второ ќе биде канцеларија каде што спорните предмети од нашите иселеници, од нашинците кои доаѓаат во општина Карпош, ќе им се забрзува постапката и ќе добијат адекватни одговори од државните институции и локалните институции, а на крај ќе имаат и асистенција при пополнување на електронските услуги. Верувам дека цела ова е на полза на нашата диаспора и во овој случај сакам да му се заблагодарам на градоначалникот на општина Карпош кој го прифати ова многу важна иницијатива за нашинците.